Ова е само еден од камионите во каменоломот кој се наоѓа издигнат меѓу Велес и населбата Привалец. Варовницата работи со полна пареа, но со ист интензитет и загадува, тврдат жителите на најблиските куќи кои се на само 100 метри од рудникот. Со денови не можат да дишат од прашината која се крева, бучавата која се прави е прегласна, детонациите јаки, а печката која не се гаси воопшто дополнително загадува, тврдат тие. Користат неверојатно јаглен, односно петрококс, кој многу загадува, тоа се изработува од отпадна автомобилска гума. Тоа е многу голем проблем. Еве јас на пример го осеќам тоа на плуќе. Не јас, општо целата околина, претходно работеше на мазот. Но се доди нагоре на плин, он се враќа на кјумур. Мерната станица која го мери присуството на PM10 честички е близу до каменоломот, не работи со години, но екологистите тврдат дека и без тоа загадувањето се чувствува. Искрено не сме задоволни од инсталацијата, која што, нели, кај начинот на кој што се третира оваа инсталација, која што е под државна надлежност, а не под локална надлежност. Жителите обвинуваат дека најголемите загадувања се за викенд и навечер кога инспекторите на работат. Во саботата детонацијата била толку јака што дел од постарите куќи се распукале. Од потресите е целата испукана, ете, снимете го, видете го колку испукан. Дури и внатре ѕидовите се испукани, да внесам ќе видите има испукани ѕидови и внатре. Веднаш до каменоломот е реката Тополка, која подолу се влева во Вардара, во која во неколку наврати имаше поморна риби, за кои имаше сомнежи дека се токму поради варовникот кој се исфрла таму. Ова е местото каде што се испуштаат отпадните води и тоа директно во водите на реката Тополка. Жителите насмеано иронично велат дека како да се исврла чоколадно млеко, но нивната реалност е многу потрагична. Технопавер е фирмата која стопанисува со каменоломот. Незиниот собственик вели дека има дозвола за работа и дека не загадува. На интернет страницата пак на Министерството за екологија може да се најде документ од април годинава на кој е потпишан министерот Садула Дураку, а со кој еколошка дозвола од стари собственици се префрла на новите Технопавер. Но градоначалникот на Велес Аце Коцевски тврди дека ова е незаконски и токму поради тоа сега новите собственици се во процедура за вадење а интегрирана дозвола за која е надлежно министерството. Реагиравме на тоа и фактички ние сметаме дека од 4 јуни наваму таа инсталација работи незаконски. Таму треба да има само одржување на технолошкиот процес заради печката, но се друго треба да се стопира. Од Министерството за екологија и покрај обидите не добивме одговор. Нема одговор ниту од Инспекторатот за животна средина, бидејќи директорот Фејзула Спахија е на пат. Велешани пак се на нозе. Ако не престане загадувањето, најавија протести слични на оние против топилницата.